Богати трпези за Илинден, но сјајот на празникот го нема. Иако денот во Штип сѐ уште се чествува со печено месо, салати, кифли, десерти, сепак сјајот кој некогаш го правел празникот посебен се губи со секоја нова година. Некако духот на заедништвото се повлекол, велат граѓаните. Ги нема старите ора што се влечеле низ улиците, нема гласни смеења од дворовите, ниту песни што ќе се прелеат од еден дом на друг. Сѐ поретко се собираат роднини и соседи, сѐ потивко се слави. Останало само традицијата во чинија, без радоста што порано ја носеше овој ден. Празникот Свети Илија некогаш беше повод за собир, за блискост, за моменти што се паметат, додаваат граѓаните. А денес во трката со времето и новите навики се губи смислата на чествувањето. Повесело ли беше? Повесело, да. Со ора, со песни? Да, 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 да. Со одење на гости кај свои луѓе и така. Имиња, слави. Имиња, слави се, да, да. Се што има, се ставаме, се. Месце. Месце, печено месо, кифли, салати. Ја сега класија. Класија, грозје, све, све. Со замесите ли си погачка, некој вика? Да, да, обавезно, да, да. И, да, носиме на црква, и така. Нека се за Нову година. Нека и за на вас, за Нову години, нека. Па како не бе, како бе, Свети Илија. Како беше? Е, многу убаво беше, многу, многу убаво. Менуваше се. Многу повеќе, да, да. Како беше, со музика? Со музика, соберат се курбани, колат јагниња, со оро, со се. На манастири. Јас сум од Пробиштипско, тамо се собирам. На црква? На црква, на кршче тамо и така. А што имате на трпезата, класија? Па има класија, лубиници, јагне печено, тие работи, грозје, се, да. Под вакви услови граѓаните децидни, Илинден без варени класија не бидува. И годинава ќе варат, додаваат граѓаните. Таков е адетот овде во Штип. Не бива, еве. Гле, без класија мислиш? Без класија? Без класија Илинден може ли? Не може, а еве, гле, колку се купи. Варете се. Да, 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 обавезно. Да, и многу ги сакам. Сакат ги, да, да, да. Сакат ги. Обавезно сварам, да. Ако има, ќе земеме, ако нема, шо ќе земеме? Добро е, донеселе, имаше денеска доволно. Чим не садеме, колку речат, толку ќе платиш. Инаку Свети Илија во Штип се чествува во штипската населба Три чешми. Покрај таму се слави во карбинските села Аргулици и Радање. Таму селаните прават манастирски манџи, а празникот го чествуваат како нивен заштитник.